Почитувани членови и симпатизери на ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија. Почитувани дами и господа, кои се уште не сте се определиле кому да го дадете вашиот глас. Граѓани на најубавата општина Кавадарци, представници на медиумите. Ве поканувам утре вечер во 20 часот и 30 минути на градскиот плоштад во Кавадарци да бидете дел од предизборниот митинг на ВМРО ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија, на кој ќе биде презентирана изборната програма и ќе бидат представени советничката листа предводена од носителот доктор Стојан Чорамов и кандидатот за градоначалник сегашен и иден господинот Митко Јанчев. Се надевам дека ќе бидете во голем број и како и секогаш на вистинското место во вистинското време. Ви благодарам, се гледаме утре. Промотивна во октомври. Арена и Нова спорт каналите само на Инел.